22. до 25. септември 2022. Градски хор Штип под водство на магистер Ивана Јанков Ѓуревиќ како диригент учествуваше на 41. меѓународен фестивал на црковна православна музика Хајновска 2022, кој се одржуваше во Операта и Филхармонијата под Ласка во градот Бјалисток во Република Полска. На фестивалот учествуваа хорови од Србија, Шпанија, Словенија, Белорусија, Молдавија, Украина, Египет, како и хорови од Палестина, Романија и Ерменија.